Ова е Штип Денис. Тој е модерен, културен, економски и образовен центар на источниот дел од Македонија. Штип е познат по културата, спортот, модата, музиката, образованието и соживотот на граѓаните, како и мултикултурното почитување и разбирање. Штип се споменува и како Варгала, Астиво и Стипио. Уште во минатото, тој се споменува како важен центар во овој дел на државата. Тој е еден од најстарите градови во Македонија. Него го споменува уште Полиен во третиот век пред нашата ера. По Штип едно до друго се исправени христијанската црква, католичката црква и џамијата. Во минатото во Штип имало и синагога. Знаци за еврејски живеалишта постојат уште од првиот век од нашата ера. Најголемиот број од евреите на Балканот се населиле во периодот од 1492-та до 1496-та, со претворувањето од Шпанија. Религијата и културата биле нивниот единствен грев, а биле прифатени од Османската империја. Султанот Бајази II мудро ја искористил нивната интелигенција и работливост. Многу од евреите биле лекари, наставници, занаетчии и трговци. Во Македонија се населиле во Скопје, Битола и Штип, во кои живееле над 8000 евреи. Евреите во Македонија биле сефарди, кои зборувале ладино јазик, со големи примеси од шпанскиот. Нивното населување во Македонија го збогатиле овој дел. Тие донеле многу иновации во полето од медицината, печатарската техника, литература, културата и социјалниот живот. Во Штип живееле 551 евреи. Куките на евреите биле наредени од двете страни на реката Отин. Евреите биле вредни, штедливи и посветени луѓе. Секој стоеле настрана од кавги и несогласувани. А ако се случила некоја расправила во нивното присуство, тие често верели. Тука бев, ама ништо не видов. А пак ако бил многу навреден, ќе проклнул со клетва. Да даде Бог да имаш, па да немаш. Евреите биле многу солидарни. Си помагале еден на друг. Синовите ги праќале да учат високи школи. А пак ќерките најчесто биле шивачки. Сите млади носеле да шијат кајни. Тие ја донесувале целата мода во Штип. По подножјето биле подредени еврејски дукини за текстил, бижутерија, книжари, месари, продавници за брашно, дукини за семки, бадеми, највкусни грицкалки. Евреите активно учествувале и во културниот живот во Штип. Формирале еврејски младински хор, драмска секција, еврејски младински фудбалски клуб и најразлични занимации. Младите евреи активно учествувале во сите општи, работнички, спортски активности. Заедничкото живење ги изближувало и обединувало интересите на македонците, евреите и другите националности во Штип. Од богатиот антисемитски корпус на закони, донесени од фашистичките власти, под чиј удар се најдоа евреите во Македонија, најтежок е законот за заштита на нацијата, кој ги дава методите за ликвидација на еврејските имоти и целосно исклучување на еврејското население од економскиот и обштествениот живот. Со целосното економско уништување и пак полната деградација на човечкото достоинство, на евреите им се одземаат имотите, им се наметнуваат даноци, само за евреите, се гетоизираат. Над влезот на еврејските порти биле ставени надписите «Еврејско живеалиште» или «Еврејско предпријатие», а морале да носат и жолта Давидова звезда. На еврејските производи бе оставан знакот «Еврејски производ». 11. март 1943 година е фатален ден за македонските евреи. Фашистичката расна теорија ја подготвила најголемата трагедија на евреите. Утринските часови на 11. март 1943 година биле последните слободни мигови за македонските евреи. Целиот град бил блокиран. Сите дома затечени евреи биле доведени на плоштадот.
Потоа следувал грабежот на евреите, на еврејските домови. Сликата била стратна, натоварени на 14 вагони во нечовечни услови, третирани полошо од стока. Сите 551 евреи биле депортирани и погубени во логорот Средници. Долго време градот бил мртов. Евреите биле дел од животот во Штип. Фашистите однесува дел од душата на Штипјани. Исак Сион, Хайм Леви, Леон Капуано, Вител Симон, Исак Леви, Исак Хайм, Бејка Рубиса и Мојс Рубиса се единствените кои ја преживеале еврејската погиба. Денес во Штип нема евреи. Последната еврејска фамилија која живееше во Штип неодамна се пресели во Израел. Фамилијата Рубиса, потомците на Мојс Рубиса, денес живеат во хотел Ави. Сепак тие гордо се нарекуваат последните штипски евреи. Штипјани се сеќаваат на Мојс како вреден, солидарен и ведар пријател. Тие се сеќаваат дека фамилијата Рубиса ја има формирана првата противпожарна бригада. Тие се сеќаваат дека не постои штипјанец на кого тие ми се немаат најдено во добро и во зло. Нема штипјанец кој не ги познава Митко, Моне или Павле Рубиса, синот и внуците на Мојс Рубиса. Денес во срцето на Штип, во срцето на поранешното еврејско маало, гордо стои споменикот за сеќавање на депортацијата на евреите, сеќавање на бруталното уништување на една култура. Само тоа остана. Тоа и спомените. Ваква трагедија никогаш повеќе да не се повтори во било кој дел од светот, на било кој народ. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place is much brighter than tomorrow. And if you really try, find there's no need to cry. In this place you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place.